Мариупол, освен руска војска, нема никој. Тишина. Од фабриката Азовстал ги извлекоа со автобуси последните 264 преживеани војници на злогласниот полк Азов, како во Рачиново во 2001. Само што овие војници не одат во слобода, туку во руско заробеништво. Ќе им судат Русите. Меѓу нив има многу платеници од слободарските и хумани НАТО држави. Инаку, Путин е уште на умирање. Ако веќе не е умрен. Ако веќе не е умрен, а не знае, зашо медиумите од прекрасниот НАТО свет сѐ уште не го известиле за тоа, нели? И среќа е да ви кажам што Путин ја губи војната. Толку ја губи што Финска и Шведска од страв побрзаа да влезат во НАТО, нели? Ако ние, на чело со Славјанка, им дозволиме да влезат. Оти сега, абе, сега и ние се прашуваме како НАТО сила, бе. Славјанка одлучува. А можно е да одлучи да влезат. И тогаш НАТО ќе се гордее со новото мнозинство. А Путин, како тазе умрен, ќе лежи со скрстени раце во Кремљ и никој нема да знае што ќе направи следно. Како и до сега што не знаеше, впрочем. Ама едно се знае. Путин ја губи војната. И се знае уште нешто. Ама тоа не е баш во мода да се каже во прекрасниот НАТО и ЕУ свет и кај нас. На нашиве супер слободни медиуми, кои исто така објективно информираа дека Русите се лузери. Никако да кажат дека ќе има глад во септември во сред Европа. И ќе нема греење зимава за развиениот победнички ЕУ свет, оти житото во Украина годинава, за жал, не роди. А овие рускиве лузери и губитници, абе, лузери, бе, произведоа илјадници милиони тони жито, бе. Оти Путин и така ќе ја загуби војната, па од тага си рекоа, барем леб да имаме да јадеме така поразени, уништени. И барем ќе се грееме, оти ни остана бајги гас, нели? Тешко е кога си поразен воено како Русија и кога ти е Путинот умрен, а имаш премногу жито и гас, многу е тогаш тешко. Ќе мора да го продаваш гасот и, нели, житото на милиони црнци во Африка, на милијарда и кусур Кинези, на скоро милијарда Индијци, на јужноамериканци. Ама џабе ти е, бе, ко си лузер ко Русија, бе. Овие 3 милијарди луѓе и држави не се важат, бе. Тие не се меѓународната. Не се тие меѓународната, важни се само оние во ЕУ и НАТО, тие се меѓународната заедница. Други се ситна боранија, 3 милијарди што се на светот. А ЕУ и НАТО се битни, тие држави. Тоа е цивилизацијата и напредниот свет. Други, бе, не, други, бе, везе нема други, бе. Све започнало од Колумбо кој ја открил Америка, бе. Нема везе, бе, тоа претходно не постоело ништо, бе. Ништо не постоело. И само тие од НАТО, ако кажат дека си умрен или лузер, тоа се важи. Ете, толку треба да знаете. Владе? А тебе? Лесна ти земја. И ако случајно се вратиш од умрените, ќе дознаеме брзо. Или ќе чуеме. Финците може да ни јават. Или Пољаците. А може и Бугарите да ни јават, еј. Они се обично баксузи во ситуации кога демократскиот запад тврди дека Русите губат некоја војна. Магарешка кашлица, кокошкино слепило, кравјо лудило, свински грип, птичји грип, овчи сипаници, мајмунски сипаници. Што е бе следно? Ало, телешка треска, зајачка тахикардија, студена муда од лабуда, ова болестиве од животни што ни се лепат као мени у кафана да глеаш. Само што, нели, менито е на Светската здравствена организација. За оваа сезона, ќе ве молам, дајте ми мачја мигрена со папагалска ехолалија као дресинг. Со оглед на тоа дека не третираат као говеда, мора да не плашат со вакви глупости, нели? Ако тезата што ни ја продаваа беше дека некој Кинез лапнал лилјак и така се разболел од ковид, се поставува прашањето кој е нултиот пациент што му го опнал на мајмунот па фатил сипаници. И уште тезата дека највеќе луѓе се заразиле на некаква геј забава. Кога нема кого да обвинат, најлесно е да кажат дека пешкирите се криви. И после, Сашо е хомофоб, ги мразел обратните, а овие што пробуваат да ве обвинат дека сте прошириле зараза низ цела планета, а, тие се океј за вас, така? Јас сум ви проблемот. Само не ми е јасно кого ќе обвинат ако се појави епидемија на слонски заушки. Веројатно тогаш ескимите ќе ги обвинат. Се е логично кога СЗО е во прашање. И како ќе носиме маски без затолкави уши за да не се заразиме? И брис од уво ќе ни земаат. Чути, бе, уствари, боле од уво да ни земат него од грз као на Кинезине што им зимаа. Тоа малку непријатно, имаш тегоби кои ти обрцне тоа. А и логично е дека вирусите се незгодни суштества и можат да избегаат од лабораторија. Не бегаат 100 години, али кога ќе почнат да бегаат, од 2019 сега бегаат по принципот како први, така други. И ќе си бегаат у наредниве 10 години. Ако Путин не не замаа сите со нуклеарки, па некако вирусиве да ги потамани со нас. Шо знае бе вирус шо е епрувета? Дечкото му се искачало малце да прошета на ваздух и си рекол: "Чуј, бе, малце ќе излезам, па ќе ја напуштам лабораторијава, па светот и животот е и надвор од лабораторијава, не е само внатре." И оп, патот под нозе. Јеби го, од сега ќе викаме: "Глуп си ко вирус, не знаеш кај одиш." Ова соопштение е за слободните вистинолюбиви медиуми во Северна. Само што се вратив од погребот на Путин. Многу беше тажно. Немаше никој освен мене и двајца гробари во шарени маици со апликација НАТО. Имаше додуше едно кученце ко кафеаво глуварче. Кучево ми направи едно тажно аф, аф. Го гледам, нели, тоа пак аф, аф. Не го разбирам. Вклучив Google Translate, она симултан превод, а кучево ми вели: "Јас сум", вели, "Померан Померановиќ Путин. Стопанот ми умре, сега сум само, никој неќе да ме вдоми, зашто многу лаам и плачам за мојот владе Путин. Можеш ли, добар човеку, да ме земеш со тебе?" "Види бе, Померан Померановиќ", му викам, "нема шанси. Јас сум од онаа посеверчената држава, а ние сме НАТО сила, поточно НАТО ни е стопан, ко на тебе Путин што ти е стопан. А ЕУ ни е нас маќа и нема да ме пуштат со тебе. Ти си, бре, Померан Померановиќ, агресор за овие моиве, за ЕУ и за НАТО." Башка, куче, овој, мислам, многу, бре, личиш на Путин. Многу личиш на Путин. Тоа веѓите си ист Путин, тоа устата. Абе, ко Путин да го гледам. Тоа е, брату Померан Померановиќ, живот кучешки. И нас утре така, кога ќе умрат ЕУ и НАТО, никој нема да сака да не вдоми, не се секирај. Ова е целото вистина што ви го кажувам, драги гледачи. Да ми умре ЕУ и НАТО ако ве лажам. А сега стварно малку имам намера да ве излажам. Значи, ова што ќе го слушнете од сега па натака, све е лага. Путин не е умрен, до таа мера, нели, да не мрда. Значи, малку е умрен. И сега он, кога го освои Мариупол, зароби преку 40 француски платеници инструктори, па британски, па американски, па тама некој од Африка зароби. А тие држави ќутат или негираат. Најмногу би сакале овие пленициве да се мртви. Но Путин ги чува за да покаже на светот против кого војувал, а тоа не е украинскиот народ. Има докази за биолабораториите на Пентагон не само во Украина што се, туку и во Грузија и на Тајван. Таму, на пример, на Тајван, да ти се праеле сипаници смртоносни ко чума, над 95% смртност. Кинезите, кои ќе ги лапнат овие докази, море ќе ги лапнат ко тулумба. И шо мислите, шо ќе се случи со Кинезите, бе? Абе, правец Тајван! Па после, нели, велат, Путин ќе одговара во Хаг. Па не знам баш, кој ќе ги презентира сите докази, дали некој нормален ќе помисли на Хаг. Второ, нема таква сила која ќе го испорача него во Хаг. Русите го сакаат Путин, верувале вие или не. Иако јас се ве лажам дека го сакаат. Бе, многу го мразат тоа Русите. Само 85% од нив го сакаат. Мислам, за умрен човек не е лошо. Ете, Финците решија во НАТО, а Путин реши елитни единици за нуклеарки да ги помести 1000 километри понапред на самата финска граница. Инаку, Русија, мислам, ако не сте знаеле, има три армии задолжени за нуклеарниот потенцијал. Фатална грешка направија кога решија Путин да го стиснат ко маче во ѕид. А сега веќе се повеќе НАТО и независни експерти зборуваат дека тактички нуклеарен напад од Русија е реалност. И кому му беше потребно ова, бе, а? Веројатно на истите кои стоеа зад пандемијата ковид. Ковид? Шо беше, бе, тоа ковид, па? Абе, стварно имаше пандемија ковид, а? Па добро, бе, кај се изгуби ковидов ако го имаше? Го снема, а? Одеднаш го снема. Путин кога почна да пука у Украина. А? Го снема ковидов. Излезе од мода, не е више во мода. Сега Путин, за да влезе во мода, нели, овој ковидов мораше да излезе од мода за Путин да влезе во мода. Тоа е така на овој свет, еден излегува во мода, за друг да влезе во мода. Е, затоа сега за нас е во мода да го испушиме под вода на Владе. Ордановски решил да се трезни од сонот за ЕУ. Глупо е, бе, дечко, да се трезниш за малце. Баш кад трезен ти не им бркаш работа на тие за тебе. Остани си, бе, пијан, бе. Нели во сонот за ЕУ или во некој друг сон. Ке ти смислат тебе они друг сон за да те опијанат. Башка добро се седи пијан со гранчиња, тендерчиња, емисиичиња за кои се лапаат дебели евричиња. Е, па брат за брат, еврата за Борјан пак, кој беше озрачен од светото папско зелено светло за влез во ЕУ, сега гледам купуе свеќи, изгледа, и пали шкорчиња во мракот. И од Дудаланш на Бране сега му прави Дудаланш на Зоки, таче, не ике многу Дудаланш. Тоа да ти било фудбалски клуб од Луксембург, до душа, сите го знаеме, нели? А таче навија за Шкендија, нели, си оди на Шкендија, им честита тамо, шо ја знам што тамо, титули, митули, ово, она, купови, мупови. Видовме како се сликаше со Али, со Груби. Он сака грубо, али така. Ем грубо, ред грубо, ред нежно. А сите го бацува, сак си сака да го бацува, а од време на време се. Е, сега нон-стоп грубост, онака. Так. А вие сте многу разочарани, нели? Или само тоа така ни изгледа? А? Вие, мислам, дечкиве што се трезните, што сте озрачени од зелено, папско, светло, свето и така натаму, а? Многу сте разочарани, признајте. А? Е па, џабе шмукавте лижавчиња под маса, бе. Џабе. Свативме. За да успееш овде, имаш само две опции. Под број еден, да се родиш Албанец, и под број два, да имаш бугарски пасош. Македонец да си не е опција. Тоа е казна. А ни се пружа историска шанса прв пат да се чаталиме на многу побогати и посилни држави од нас. Еве бе, искористете ја таа шанса бе, морони. Пардон, мислам, вие од СДС и ДУИ, мислам, овај. Аве, Славјанке, бе, искористи ја шансата, се жалиш дека те критикуваме. Па еве ти шанса на животот. Папни им вето за влез во НАТО на Шведска и на Финска. Ич да не ти чуе, бе. Ич да не ти чуе. Покажи дека и ние имаме суверенитет, бе. Да видат дека не можат со нас така да си играат. Еднаш и ние, бе, на некого вето да стегнеме, доста кој како стигне секоја будала, нас вето ни мава. Па која друг пат ќе ни се отвори таква можност вето да им стегнеме на една Финска и Шведска, еј? Бапни им вето, Славјанке, да се осетиме и ние малку важни дека постоиме, дека ете и од нас нешто зависи во овој посран западен свет на вета, курчење и уцени. Бапни им вето, Славјанке, и ќе станеш втор Гоце Делчев, Ганди и Мендела, три во едно. Оти тоа вето ќе го спаси светот од нуклеарна трета светска војна. Пукни им вето, Славјанке, и твојата фигура ќе дојде на местото на статуата на слободата во Њу Йорк, а ти ќе бидеш и на местото на Гоце Делчев во парк. А како бонус, ќе те качиме и на Букефал на плоштад. А цика ќе отргнеме тамо негде кај ќосето ќе ставиме. Појма не. Шибни им вето, Славјанке, за влез во НАТО, бе, онака, одненаде шибни им, да се шокираат. Да пофаќаме и ние малку сеир тука, бе, малку кој ќе ги ококора тоа дегенериранине европски говеда очите и кој ќе испуштат во шок едно: "Hey, what the fuck? What the fuck? Are you talking to me? Talking to me? What the fuck are you talking to?" Каков кејф ќе биде тоа, бе, Славјанке, бе. Кој ќе се унередат од шок, бе, ја. Ајде, бе, и ти, Таче, бе, ајде, бе, и ти, ајде, дај зелено, не мора папско светло, било какво зелено светло за предвремени избори во октомври. Доста ви беше, Таче, керефекање. Ве видовме уште еднаш каква неспособна багра сте. И никогаш повеќе нема да дојдете на власт, ова сум ви го кажал неколку пати и ќе го повторам пак. И онака си фатен во небрано грозје и со секој ден си ја зголемуваш агонијата. Не може, бе, Таче, ништо да поправиш, само може да одработиш, пардон, да доработиш на урнисување на Македонија, а тоа скапо ќе те чини. Иде, Таче, иде, Таче, дебелата крчмарка со сметката. На крај ти ќе ја платиш за сите нас. Наместо „Миле ми текна“, ќе биде „Таче се штрекна“. Колку му затачија, пардон, колку му закачија за греота, човекот, така ќе збори народот, Таче наоколу. Затоа.